Започна целосна реконструкција на локалниот пат што го поврзува селото Зубовце со автопатот Гостивар-Тетово. Проектот се реализира преку Министерството за транспорт и врски, а инвестицијата е 11,5 милиони денари. Министерот Благој Бочварски денес изврши увид во работите, заедно со градоначалникот на општина Врапчиште Исен Шабани, со кој претходно имаа работна средба и потпишаа договор за зафатот. Овој проект се реализира преку Министерството за транспорт и врски во рамките на проектот за санација на локалните патишта и улици во сите општини низ државата. Се работи за патен правец кој очекувам да биде готов во наредните 6 до 7 месеци. Реконструкцијата на овој патен правец беше по барање на жителите и верувам дека неговата санација ќе обезбеди подобра комуникација помеѓу населените места и поголема безбедност за сите граѓани кои што гравитираат во овој дел од државата. Министерот оцени дека соработката со локалната самоуправа на Врапчиште е на високо ниво, напоменувајќи и неколку други проекти кои се во подготвителна или во фаза на спроведување. Би сакал да истакнам дека во овој момент со општината работиме и на реконструкција на водоводната мрежа во село Врапчиште, проект вреден 20 милиони денари. Преку овој проект се врши проширување на водоводната мрежа со цел да се покријат сите делови од селото во рамки на урбаниот опфат, а во согласност со новиот урбанистички план. Би сакал да потенцирам дека еден од следните проекти кои што се работи преку Министерството за транспорт и врски заедно со општина Врапчиште е проектот за поврзување со Галате, исто така значаен патен правец кој што ќе биде во третиот тендер во постапка за избор на најповолен изведувач, преку кој што ќе овозможиме подобра и поквалитетна инфраструктура за сите граѓани во овој дел од државата. Градоначалникот на општина Врапчиште Исен Шабани истакна дека реконструираниот пат во Зубовце ќе значи поголема безбедност за граѓаните кои ќе минуваат по патниот правец и најави дека во следниот период ќе продолжат со инвестиции во инфраструктурата во повеќето населени места.